Добар ден на сите. Моето име е Весна Пановска, предавам бизнес во Средното градежно гимназиско училиште на град Скопје, Здравко Цветковски. Ова видео е наменето за учениците од средно стручно образование кои што изучуваат бизнес во четврта година. Денес ќе зборуваме за улога и значење на малиот бизнес. Кои се цели на учењето? Да се разбере улогата и значењето на малиот бизнес и да се согледа поврзаноста на малиот бизнес со предприемништвото. Пред да започнеме со определување на улогата и значењето на малиот бизнес, да се подсетиме од предходната година. Како се дефинира бизнисот? Како се дели бизнисот според големината? Што е мал бизнис и кои се негови карактеристики? Бизнисот се дефинира како организиран напор на поединецот или група луѓе да се произведе и продаде некое добро или услуга, со што ќе се задоволи определена туѓа желба или потреба, а при тоа да се оствари профит. Врз основа на различни критериуми, бизнисот според големината се дели на микро, мал, среден и голем бизнес. Малиот бизнес најчесто е во собственост на едно лице, кое што за обврските на фирмата одговара со ограничена или неограничена одговорност. Карактеристики на малиот бизнес се флексибилност, односно приспособливост кон пазарните промени, има семеен карактер, профитот му припаѓа на собственикот, дејствуваат на локален пазар, лесно може да се започне со работа, донесувањето одлуки е брзо и едноставно. Која е улогата и значењето на малиот бизнес? Малите бизнеси по својата бројност се најзастапени во вкупната структура на бизнеси во секоја современа економија. Микро, малите и средните бизнеси во современите општества учествуваат со повеќе од 95% од вкупниот број предпријатија. Од тука, малите бизнеси влијаат на намалување на невработеноста, особено преку принципот на самовработување. Распространети се во сите сектори на економијата – трговија, услуги за наетчиство, земјоделие, производство, како например, мали трговски бизнеси, сервиси за поправка и одржување, земјоделски производители, фитнес клубови, козметички салони, училишта за странски јазици, ресторани, пекари и слично. Ги задоволуваат локалните потреби на населението и бизнесите. Малите бизнеси ги задоволуваат потребите на оние пазари кои големите бизнеси не се во можност или немаат интерес да ги покријат. Влијаат на развојот на недоволно развиените подрачја. Тие даваат голем придонес за искористување на природните ресурси на локално ниво, т.е. на ниво на општина или регион во кој тие дејствуваат. Соработуваат со големите бизнеси врз кооперативна основа. Пример, производство на делови од сложен производ. На овој начин, големиот бизнес ги намалува трошоците на производство, а малиот бизнес ја обезбедува постојана работа, сигурен пазар и сигурен доход. Малите бизнеси ја поттикнуваат конкуренцијата. Тој овозможува брз влез и излез на голем број фирми во економската структура на современите земји. На тој начин се одржува висок степен на конкуренција, се зголемува ефикасноста и се одржува флексибилна и витална економска структура. Поимот предприемништво најчесто се врзува за микро, мали и средни бизнеси. Малите бизнеси имаат голем придонес за развивање на предприемничкиот дух и развивање на инвентивните способности на луѓето. Неуспехот и пропаѓањето на голем број мали бизнеси се должи на отсуството на предприемништво во нив. Предприемачите се луѓе кои се карактеризираат со иновативност, преземање ризик и исправување со него, креативност и ориентираност кон личен успех и успех на собствениот бизнес.
Оној кој применува иновација, стекнува конкурентска предност пред останатите бизниси во секторот. Многу луѓе започнуваат бизнис како индивидуални фирми. Доколку бизнисот е успешен, собственикот преку дополнителни вложувања може да го прошири своето работење. Чести се примерите кога малите бизниси, водени од нивните предприемачи, успеваат да прераснат во голем бизнес. Како, на пример, Microsoft и Bill Gates, McDonald's и McDonald's, Zara и Amancio Ortega, Mercedes и Daimler-Benz и многу други. Малите бизнеси го представуваат највиталниот дел на економската структура и представуваат движечка сила на секоја пазарна економија. Уште еднаш да ја потенцираме улогата и значењето на малиот бизнес. Малиот бизнес е најзастапен во вкупната структура на бизнеси во една пазарна економија. Ја намалуваат невработеноста. Распространети се во сите сектори на економијата. Ги задоволуваат локалните потреби на населението и бизнисите. Влијаат на развој на недоволно развиените подрачја. Ја поттикнуваат конкуренцијата. Го развиваат предприемништвото и предприемничкиот дух. Што научивме? Ја разбравме улогата и значењето на малиот бизнес и ја согледавме поврзаноста на малиот бизнес и предприемништвото. Ви благодарам за вашето внимание и ви посакувам успешна работа.